Во северното подножие на шумовитата Беласица на надморска височина од 340 метри се наоѓа Мокриево, едно од поголемите населени места во општина Новосело. Постојат две верзии за потеклото на ова село. Едната е дека потекнува од грчкиот збор макро, што значи големо или долго, а втората дека потекнува од зборот мокро со значење место богато со вода. Според друга легенда, името на селото потекнува од машкото лично име Мокар Самуил, во значење на Самуилово село. Селото Мокриево на тај начин се викало. Оно било околу 3-40 кашти, доле кај кафаната, дека е на Живко, та фабрика там, што не работат сега, пиланата. На това место. Там има и два гроба грчки. Били јас и гробето и заварих като дете го видар. Там дождаа тројца грци и една женска, тера коските собира, питаваме мене, јас като го видар човек, вика, тука негде знаеш ли дека има грчки гроби? Има, јас и открах на това место, баш там на фабрика дека на Живко. Тие беа 3 гроба грчки. Тие откопаа и земаа си коските. Това е било, не знам која година, на 14 години бех дете. А селото, там се е викало Макро, това село, Мокриево. Викало се е Макро. Арома, како однесела водата, кога дојдел, кога ќе покала песен, дојдело, таа е многу страшно кој ќе дојде. Сега ga нема. И кога дојдел многу вода, пределил го половината на така, половината на вам. И тие на таа страна мокрите се удели, унам, дека викат кормиите там направили каштички. Тие на 12 кашти. Другите направили тука каде ние им сам долу кашти, там долната кашти, под асфалто, там са направили кашти. Арома работила маларија. Родат се деца мријат и многу комраци имало, а доле било се под вода. До себе не е постојало. Това било се вода. Дол до границата, до ключ, дека на ключот, това се вика ключ. Там е било Беласица и огражден, спојно е било. Арома после кога дојдела водата, ключ, затова ключово викат, отпрала го ключово, водата е стечела, после се населили тие села веќе. И тие кашти тука работила маларија, деца мрели, дигнали се од там, одели се нивичките, дека викаме каштенски трап. Там ја и темелите още стоат, там многу души одија. Там се направили кашти. И нема што да живеат, и сега там таа цалина се големи. И затова викали нивичката, тие се прекопали, житце, старо, чиничка, тие работи, садили се да преживеат. Кога обстанало селото, и тие од тамака, после собрали се тука. После грците се преместили, кога се викало Макро, а Мокрано прекрастили Мокро, Мокриево. И после не Макро, не Мокро, Мокрне и Мокриево. Значи, падна това имена, как е било по-рано, Макро се е викало. И това Мокрне и Мокриево на исто име се. От е било едно село. И после се населили веќе надам, Мокриевци, и почнало веќе да расте селото. Мокриево ги има сите услови за секојдневно живење и реализирање на секојдневните потреби. Асфалтирани улици, амбуланта, аптека, пошта, водоводна и канализациона мрежа, повеќе наменско игралиште, училиште, црква. Сето ова е дел од ова прекрасно место. Оваа слика кажува само едно. Мокриево е центар на убав и прекрасен живот, место на кое жителите се горди што се дел токму од ова село. Денес во Мокриево живеат околу 1200 жители и има 350 домакинства. Мокриево се наоѓа географски под нашата преубава Беласица на северниот дел, е од поголемите села подгорски, на поголема површина, број е негде околу 350 куќи
и е негде со 1200 по последниот попис жители. Мокриево е православно или христијанско население и од други вери немаме. Мокриево е претежно земјоделско население. Населението се бавејќи повеќе со земјоделие и име дел од нашиот народ на времена работа во западноевропските земји. Во Мокриево има основна школа до 4-то одделение, има амбуланта, има аптека, има пошта, има фудбалски клуб и од нашето село населението што се занимава претежно со земјоделие, најмногу произведуваме пиперки, индустријска пиперка, куртовска капија и бостан. Во понапредната, да се вратиме 50 години назад во историјата, Мокриево најмногу се занимаваше со производство на ориз и на кекирики, а посебно имаме доста, произведуваме и црници и природна ракија од црници. Мокриево е познато во историјата, посебно битката на Беласица на место звано Пирго, и од 57 до 59 година имаше негде околу 130 куќи население од турско потекло, муслиманско. 110 беа. Толку бројката беше. Јас се преосписувам. И тие до 59 година се иселени во Турција и претежно живеат сите во Турција, и селото е било разделено на два дела, Горна Мала и Долна Мала, а во средината се живеели турците. Во Мокриево исто имаме и црква, која е православна. Позначени датуми за Мокриево се битката на Беласица 1014 година, и ние на местото звано Пирго сека година 9 август ни е слава, и на 10 име средби, посебно на нашите селеници во Швајцарија. Тие се сека година спроведува тука и доста народ се собира на овој локалитет, и веќе Пирго преновираме во едно туристичко место, излетничко место, што е многу важно не само за Мокриево и за општина Ново село, и за Република Македонија. На 14 јануари Мокриево организира име Сдружение Странчинар, странчинарски игри, во реализација на самото друштво, на местната заедница, а главен покровител ни е општина Ново село. Но овие странчинарски игри се дават секоја година е на истата дата и доаѓаат на една културна манифестација, доаѓаат од сите населени места. Ја не мислам тие за овој народ тука, за овој население доста и добро. Во рамките на нашите можности, ние колку можеме, тоа се што е направено во Мокриево, вода за пиење, име квалитетно од Беласица, и уште оддавно, од 65-та година тај ни е проблем решен. Мокриево е добро место за живење, постепено се го редува, се вложува во нашето село, име доста убави куќи направено. Населението, кажаеме, се занимава со земјоделие, дел нашите што се иселени горе исто така живеат доста добро. Јас мислам Мокриево е од подобрите места за живење во Подгорскиот дел и воопшто на Ново село.
За животот да им биде поубав и полесен, за жителите на Мокриево секогаш се грижи и локалната самоуправа. Се реализираат многу проекти кои се во корис на местното население. Со тек на годините, населбата бележи се поголем развој и прераснува во едно прекрасно место погодно за одмор и туризам. Има природни реткости, а сето тоа го прави уште попривлечно не само за домашните, туку и за странските посетители. Населеното место Мокриево е составен дел на општина Ново село. Како и од другите населени места, така и за Мокриево, општина Ново село има реализирано повеќе проекти. Одреден дел на проекти се во тек, а исто така еден број на проекти во блиска иднина ќе бидат реализирани. Би сакал да набројам дел од реализираните проекти за ова населено место. Општина Ново село со подршка на UNDP изгради еден одводен канал кој на времето представуваше голем проблем за поплавување на населбата. Сега со изградбата на овој одводен канал веќе немаме поплавување од тај тип како што беа на времето. Значи, каналот го изградивме со подршка на UNDP, каналот се вика Карнач. Во продолжение презедовме мерки, каналот Карнач се влива во каналот Анач, исто така и каналот Анач го исчистивме и понатаму сета таа вода од планината Беласица се влива по тие два канали во реката Струмица или нашки кажано Стара река и понатаму во Бугарија. Со подршка и помош на Агенцијата за млади и спорт при владата на Република Македонија, ова што го ветивме за граѓаните на населбата Мокриево го и завршивме, а тоа е изградба на едно прекрасно повеќенаменско игралиште кое е стационирано во основното училиште во Мокриево и со тоа створивме услови за спортување на младите во населбата Мокриево. Понатаму на локалитетот Пирго имаме со помош на Центарот за регионален развој и Фондацијата Германска ГИС Ред урбанизирано 14 хектари земјиште, поточно локацијата Пирго кон Мокрено Калина за изградба на етно село. Проектот ни е завршен, имаше повеќе идејни решенија, сега сме во втората фаза. Во таа фаза планираме проект за изградба на линиската инфраструктура и понатаму целта ни е тоа земјиште да го понудиме на купувачи. Асфалтиравме еден пристапен пат од регионалниот пат 1402 па се до влезот на основното училиште поради безбедност на самите ученици. Понатаму извршивме асфалтирање на улица од црквата до гробишто во должина од прилика околу 230 метра. И во соработка со нашите граѓани кои се на привремена работа во западноевропските држави, и тоа по потекло од Мокриево, и не само од Мокриево, него и од соседното населено место Мокрино, имаше тука граѓани и од останатите населени места. Ние, благодарение на нив, во соработка со општината, набавивме ехоапарат 3D, кој го ставивме во функција во здравниот дом во Ново село. Понатаму имавме една прекрасна манифестација на ова место каде што се во моментот наоѓаме на Пирго, прославувавме минатата година 1000 години од битката на Беласица. Редовно им помагаме од културниот аспект на граѓаните на населеното место Мокриево, така да и они се познати по организацијата на страченарските игри, која секоја година на 14 јануари се спроведува овде во населбата Мокриево, каде што имаме гости од не само од нашата земја, него и од Бугарија, имаме и од другите градови на државата, од Прилеп, од Берово. Оваа манифестација е надалеку позната, тука нема да престанаме и понатаму ќе ја организираме. Понатаму презедовме голем број на градежи и активности на локалитетот Пирго, да ги заштитиме овие прекрасни дрвја, јаворите, столетните јавори, со камени блокови во цементен малтер. За населбата Мокриево следуваат и понатаму проекти, овде реков не престануваме, во тек е, значи, тендерска постапка за изградба на еден прекрасен парк во населеното место Мокриево и овие денови започнуваме со асфалтирање на една улица во должина од 160 метра. Овде не престануваме, општината помага за развој и за подобрување на граѓаните, за подобрување на животот на граѓаните на населбата Мокриево.
Кулата Пирго е средновековна кула која се наоѓа во селото Мокриево. Оваа разурната кула се смета дека потекнува од времето на цар Самуил и Беласичката битка од 29 јули 1014 година. Сепак, според најновите истражувања, утврдено е дека делови од кулата потекнуваат од доцно античкиот период, во периодот од 4 до 6 век. Се претпоставува дека кулата била висока околу 30 метри, а нејзината ширина била 10 метри. Во времето на Беласичката битка оваа кула одиграла одредена улога, бидејќи се наоѓа во непосредна близина на клучката Клисура, место каде се одвивала борбата меѓу Византија и силите на Самуил. Секоја година на 10 август на ова место се организираат печалбарски средби. Битката на Беласица, позната и како битка кај Клидион, се случила на 29 јули 1014 година помеѓу војските на македонскиот цар Самуил и византискиот цар Василий II. До 1014 година византискиот император Василий II секоја година навлегувал во териториите на Самуиловото царство и напаѓал. Самуил сватил дека не може со него да влезе во директен и отворен судир, па решил да му го спречи влегувањето со прецизно изградени ровови. Знаејќи дека византискиот владетел влегува низ клисурите Кимба Лонга и Клидион, тој ги обградил и ги затворил со кули. Кога царот Василий стигнал до тие клисури, војниците на Самуил храбро нападнале. При тоа Самуил решил да стави се на коцка и го испратил Несторица, еден од највлијателните големци од тоа време со војска кон Солун. Но тука веќе подготвен чекал војсководецот на Василий Вотанијат, која разбил војската на Несторица. Вотанијат, всушност гонејќи ги Самуиловите војници, стигнал до клисурата Клидион, ја преминал планината Беласица и ги изненадил утврдените војници на Самуил од зад грб. Самуиловите војници, не очекувајќи напад, се исплашиле и почнале да бегаат. При тоа многу војници загинале, а уште повеќе биле заробени. Самуил по овој пораз не можел да се опорави и умрел истата година. Доста значаен период од македонската историја. Ова е најблескавиот момент од средновековната македонска историја. Посебно кога зборуваме за цар Самуил, ова е некако како врв на овие достигнувања на средновековната македонска држава, од која нормално ние го влечеме овој континуитет како на името, така и на нацијата, како на овие простори. Да? Со ова би сакал да спомнам, спомнавте византијска војска. Токму така, знаеме сите дека местото Клучка Клисура или некаде доаѓа тоа на 1 километар од границата Ново село, имало поставени деми, тоест зидови кои што требало да го бранат вообичаениот пат на Василий преку кој последните години навлегувал на македонска територија. Оваа вака поставена дема била навистина од еден прекрасен и од денешен аспект воена стратегија, за да не биде никогаш пробиена. Но значајно ова место кај што денеска се наоѓаме, кај Мокриево, бидејќи од овде се случува еден продор на македонската војска од Задгрб, благодарение на еден војсководец истакнат Никифор Ксифија на византискиот цар Василие. Од тоа место се случува оној прв продор во позадината на македонските војски, од каде што почнува она паника во македонските редови, нели, дека грбот не е безбеден веќе за одбраната на демите, тоест на цидот. Главна и основна екзистенција на жителите од Мокриево е земјоделството. Речиси сите се занимаваат со одгледување и производство на бостан и куртова капија. Мал дел од населението се занимава и со пченица и пченка. Жителите на Мокриево се занимаваат со земјоделие и одат во странство на печалба одат. И со тоа се повеќе занимаваат. Ретко сме тука, ние изоставни тука земјоделци, варираме со земјоделието, со пеперки, бостан,
И чиничка и чиница. Тие реколти се занимаваме во Мокриево. Да. Вие колку време сте земјоделец? Ние сме, кога сум нараснал од дете, сум земеделец и тука сум јас дојден како домозет и тука живеам во Мокриево. Прилично прилагодам со мокриевци, добро е и се живее некако, знаеш како. Што најмногу одгледувате? Најмногу одгледуваме бостан и позем пипер. И нешто некој има тука по 100 часов гледат и така. Кажи ми, тешко ли е да се одгледува пиперки? Слушай, процедура кога почнувате? Абе, ви сега, земеделите секој пат тешко се заработа. Има скапи репроматеријали, ѓубрива, најдеме тие работи, скапова, ама некако се издева на крај, малко од малко се живее некако, знаеш. Иначе друг степен на животот, таков земеделскиот живот. Тие се службено, тие што се на печалба, одат потуѓено, таму, искарат по некоја паричка, дојдат тука, развеселят и нас тука. Да. И тука за субвенции минимално државата па ни дава по некој динар, колку толку. И така крапелеме, животот таков. Ја и здраве да дава Господ и што друго да ви кажам. Да, најбитно. Најбитно, да. Добро, кажи ми една процедура за пиперките, кога почнувате да ги Ви садите, как? Во пролетно време почнуваме до мај ги завршуваме, ги посадуваме на нивата позната пиперка и поснато варијанта на цените, некојаш јака цена, некојаш слаба цена, некојаш средна цена и така се кара, например. Беше до 20 динара, од 25 динара, после надолу слегна и така, према пиперката и парите се дават. Подбеласичките села се познати и по производство на кикиритки. Покрај бостанот и куртовата капија застапени се површини засејани и со ова мешункасто растение. Речи си да нема семејство во Мокриево кое го произведува за своји потреби, но и за продажба. Не е тешка за одгледување, но е макотрпна за чистење. Не е многу тешко, мор. Ние сме навикнени на всичко. Годи се годината, малко пообразаваме, по-рано и собраваме. Иначе сегашка това време много лошо беше. Ама по-рано и собраваме, избегаваме малко. И сами работиме. Имаме едно внуче тук, помагаше. Ние уйде за Америка. Пиерка ви во Скопе? Она е во Скопе, а? Внуката уйде за Германија и нема кој да не виде. Во Мокриево долго време функционира и фудбалскиот клуб ФК Подгор. Младите фудбалери секојдневно тренираат на игралиштето кое е изградено во центарот на селото, а во моментов се надпреваруваат во општинска фудбалска лига. Во нашето село Мокриево постои и фудбалско игралиште, фудбалски стадион, кој е изграден за надпреварување на фудбалскиот клуб ФК Подгор, кој доста успешно се надпреварува во општинската фудбалска лига Струмица. Значи, на истиот терен играат и мали деца, и имаме подмладок екипата и сениорска екипа. Па фудбалскиот клуб функционира е така направен да биде значи ФК Подгор има наставка КМБМ, тоа значи Колешино, Мокриево, Мокрино и Борисово. Значи сите села екзистираат и работат во овој фудбалски клуб. Се игра на овој стадион во Мокриево и имаме регистрирано негде околу 25 играчи. Значи 90% од играчи се од Подгоријата, значи од овие 4 села и неколку играчи имаме од другите села, ама претежно од општина Ново село. Значи се надпреваруваме во општинската фудбалска лига Струмица. Ланската година завршивме на второ место, веднаш зад екипата на Академија Пандев, која веќе и пренаснува и професионална екипа, така да доста успешно се надпреваруваме во општинската фудбалска лига и планираме и ова година веќе да атакуваме на првото место во општинската фудбалска лига, така да мислам целта е исполнета, значи да биде игралиште во функција и да се користи како што треба.
Мокриево е познато и по страчинарските игри кои датираат уште многу оддавна. Секоја година за Василица, страчинарите одат од куќа до куќа, а домакините им ги полнат торбите со колбаси и други подароци. Со храната што ќе ја соберат, страчинарите подготвуваат голема селска гозба. Традиција останува и пиењето ракија од звонците на најстариот страчинар. Се верува дека децата кои имаат проблем со зборувањето доколку се напијат од таквата ракија, истиот ќе биде надминат. Таа традиција стара, од време се прави тај качемак, значи старите страчинари што се били на село Мокриево се водили по просија. Просат од куќа на куќа жито, суџуци и тем. И после това жито и суџуци, мислам пченкарно брашно на жито, тај не беше збор, се прави заеднички ручок и останна традиција качемак и сиџук да се прави секоја година на тие страчинарски игри. И сега ние малце прераснаваме по-модерна манифестација, одам од година на година се поубаво, се се збогатуваме со повеќе луѓе и дај Боже да оде се понарно. Значи за таа година имаме така 150 кг качамак и 120 кг калбаси. И това е значи после ритуалот на маските, това е заедничка дружба за сите, значи за маскирани луѓе, за мештаните од село Мокриево, Мокрино, за сите посетители на карневал. Добро, а ракијата? Сега, за ракијата имаме една специјална препорака до народот, значи многу удамна, многу не памнеме никој, значи това е на нас останано така и тече таа традиција. Некој дедо си го зима внучето да дојде и он да биде присутен на тај ден тука. И после ритуалот кој е направен со тие звонци кој е направен ритуалот со ракија, детето тој пелтечил, значи имало говор на мана. Има пробано таа ракија и после 3-4 дена колку бил детето доваѓа до здраво говорење, значи. И од тај ден имаме голема верба за тај ритуал што го правиме и помагаме и ние ден денеска имаме успех во тоа. Имаме луѓе што се добро зафалени, имаме луѓе што сакат да го спонзорираат дури карнавалот, да не ги именувам, што сакат да го спонзорираат. Има некои добрини се, дали кај сите, али ние сме за това ритуалот, не го оставаме да го правиме со идеи да помагаме на луѓе. На деца со говорна мана. Селската црква Свети Пантелеимон изградена е во 1874 година. Тоа може да се заклучи и од надписот на дарителите. Таа била зографисана во истата година од страна на Андон Петров од селото Гари Дебарско. Овој храм е посветен на Свети Пантелеимон, великомаченик Пантелеимон. Изграден е 1874 година од местното население. И сите тие години до сега служи за верските обреди на населението. Тука се крштеват, венчават, погребуват, на служба, посетеност има доста. Највеќе на тие поголемите празници, на Божик, на Тодоровден, Велиден, Богородица, Свети Петар и Павле, Крстовден, тука доаѓаат сите луѓе. И во ова село нема друга вера, друга вероисповест. Сите се православни христијани. За да имаат свој Божји храм и место за обавување на христијанските обреди, жителите на Мокриево сами со сопствени средства ја имаат изградено црквата. Од нејзино отворање па се до денес, православниот храм постепено се реновира и ги добива сите услови за венчавање, краштевање и обавување на погребалните услуги. Ова црква е изградена уште од давно, од 1874 година, е пуштена во употреба. Црквата е градена од самите жители на село Мокриево, бидејќи знаеме сите, Македонија била тогаш по Отоманското царство и Мокриево е меѓу тие села што имала доста турци, муслимани, што не се давали да се гради црквата, а нашите се били толку јаки и силни и изградена ова црква, а
свештеното лице што обслужувало ова црква се наоѓало испод црквата на северната страна, бидејќи турците не се давали да се одржат обредите и се били приморани, значи од куќата да влезе во црквата. Во склопот на црквата постоело е школа. Тука значи уште за време на до 12-та година до Балканските војни, тоа школа е функционирало и после стара бивша Југославија се докога е изградена новата школа. Во склопот на црквата нашите што се на време на работа во Швајцарија 2014 година изградија капела со помош на црквата, општина на Ново село и местната заедница. Ова капела е направена за тоа што нашите во странство се оддалечени од своите стари родители тука и бидејќи значи одеме во напред се грижме за тоа за да можат погребните остатоци да бидат тука и тие верски обичаи да се служат тука. Во 1870 година основано и првото училиште во селото. Во почетокот на 20-тиот век постоеле две училишта – Патриаршиско грчко и Екзархиско бугарско. Денес во селото функционира 4-годишно училиште во склоп на основното општинско училиште Видое Подгорец од Колешино. Според раскажувањето на постарите жители, во периодот од 1953 до 1959 година, во училиштето учеле македонци и турци. Но по исселувањето на турците од овој регион, во училиштето остануваат само македонци. Подрачното училиште во Мокриево, Видое Подгорец, работи во склоп со општинското основно училиште Видое Подгорец што се наоѓа во Колешино. Моментално во училиштето учат 53 ученика од прво до пето оделение. Наставата се одвива според наставниот план и програма од Министерството за образование, нормално. И можеме да се пофалиме, ова година имаме ученик нешто плюс во прво оделение. Инаку во последните неколку години бројот на ученици ни во постојано опаѓање. Училишната зграда во која што се одвива наставата е реновирана, значи неколку години наназад имаме зафати со кои што благодарение на локалната самоуправа, значи се обновија прозорците, постелен нов патос, односно училишната зграда ги исполнува сите неопходни услови за работа, можеме да се пофалиме со тој да. Значи училиштето настојува предвидените програми, манифестации кои што ги има предвидено самото училиште во годишната програма, да ги следиме, да ги реализираме и мислам дека со тоа се запознаени сите родители, значи имаме заеднички активности. Пред една година имаме активност заедничка со родителите, која што мислам дека самите ученици се поисполнети и добиват некоја поголема волја плюс за работа кога во присуство се и нивните родители. Комуникацијата ни е, можем да кажем, безпрекорна. Се што е предвидено, настојуваме да го ствариме колку што можеме во рамките на тоа што е зацртано во програмата, со некоја мала слобода да ја направиме наставата колку што се може полесна за учениците, а и поприфатлива за самите деца. Колку што имаме информации од кажувањата на постарите луѓе, училиштето во периодот од 1953 година до 1959 во училиштето имало, значи, да кажеме, поделба на македонци и на турци, односно во оваа училишна зграда заеднички учеле и македончиња и турчиња во исти услови. И колку што имаме информација, значи имало прекрасна соработка, немало посебни делби и можем да се пофалам дека имавме посета од еден од тие ученици во нашето училиште минатата година и навистина разликите во училиштето се огромни, колку што кажа. Значи, подновено е се,
Условите што ги имаат сега децата се многу поубави, за разлика од тие што го имеле, меѓутоа спомените седлавајќи ги вразуваат постојано да се вратат во ово училиште. Сега, значи, во ова училиште учат единствено, исклучиво македонци. Меѓутоа, во програмата имаме меѓуетничка интеграција и настојуваме заедничкиот живот да го делиме повторно со сите. Со тек на времето училиштето се реновира и ги добива сите услови за учениците од овој регион. Целосно е сменета електричната инсталација, кровната површина, но и обновен подот во училиштето. Од неодамна во склоп на училишниот двор изградено е и повеќе наменско игралиште, кое освен за учениците, наменето е и за сите жители на селото. Во нашето училиште тука во Мокриево минатата година се променија многу работи, значи прво се смени електричната инсталација комплет, што не беше смената 50 години. Исто со помош на Агенцијата за млади и спорт 2013 година се направи ова повеќе наменско игралиште, кое има добри услови сега за физичко воспитание, исто и местното население го користи. И може и вечерните часови има рефлектори направено, значи има направено и летниковци, оградено училиштето од сите страни. Ова година веќе останува да се доогради училиштето од јужната страна, да се поплочат скалите со плочки, нова фасада на училиштето да се направи и други проекти кои се потребни на ова училиште. Значи, у секое време училиштето е снабдено со сите потреби, што им се потребни како на наставниците, така и на учениците. Значи сега престолната сезона се променија грејни тела во две училници што не беа променети. Исто се направи, има услови за грејна сезона да почне без проблем. И друго што може да кажеме, значи основен проект сега ќе биде поплочување, односно правење патека од главниот влез па до скалите на училишната зграда и дооградување на јужната страна на училиштето и комплет нова фасада на училишната зграда со предната страна ставање улуци, што ги викаме ние народно тука. И тоа е, значи училиштето се подобри условите за ставено подобар интернет, ставено рутери нови, значи ставено на наставниците принтер што го немаа веќе услови, значи се прави за да биде оптимални условите како на учениците, така и на наставниците. Ова беше приказната за Мокриево. Убавините во него, прекрасните пејсажи, добрината на жителите. Овој ден ни го направија посебен, со желба повторно да се вратиме и да уживаме во прекрасната гледка.